Екипово друштво на Дени Илиев и на Боба Николов, членови на младата фудбалска репрезентација на Македонија до 21 година. Во петокот триумф над Азербејџан од 1:0, сега во пресрет на дуелот со Норвешка во вторник. Какви се очекувањата од следниот надпревар, веројатно да се продолжи со победничка серија? Дени Илиев. Па добро, одигравме доста добар натпревар во петокот против Азербејџан. Остваривме една голема победа 1:0. Сега имаме една голема мотивација во вторник против Норвешка исто така да победиме, па да освоиме 6 бода. Исто така имаме голема предност, играме на домашен терен. Се надеваме дека ќе имаме публика во доста поголем број за разлика од петокот, така да атмосферата е на највисоко ниво во репрезентацијата. Се надеваме дека ќе победиме во Норвешка. За жал, таму во Норвешка изгубивме 2:1, добивме црвен картон, примивме 2 голови рано. И не можевме да направиме некој позитивен резултат, но сега имаме голема шанса, па се надеваме дека ќе оствариме некоја добра победа. Боба Николов, веројатно дека дополнителен мотив и настапот на арената Филип II. Какви се очекувањата за дуелот со Норвешка? Очекувањата се одлични, многу голема поддршка добивме од публиката. Не очекував да има толку публика, мислам, за до 21 година. Нормално, после победата на Азербејџан имам мотивација плюс. Игравме многу одлично надпревар, игравме, особено првото полувреме создававме многу шанси, не ги искористивме. За жал, но второ полувреме по последните 30 минути дававме максимум и го добивме надпреварот. Сега со Норвешка мислам дека треба да го добидеме, не мора да го победиме тоа овој надпревар, бидејќи е многу важен и со овој надпревар ако победиме имаме многу големи шанси да обезбедиме пласман за Европско првенство. Тоа е следното прашање. Се уште е рано, квалификациите се во тек, меѓутоа може ли оваа генерација да се пласира на едно големо надпреварување или барем добар раш да стигне? Да, сигурно да. Ние очекуваме да се пласираме понатаму. Имаме квалитетна репрезентација која од нас доста игра во странство. И ќе кажам дека сме спремни и очекуваме да одиме понатаму, така да не сакам да зборувам пред време, па се надевам дека можеме да се пласираме и да направиме некој голем успех кој што сите го очекуваме веќе во Македонија. Веројатно, Боба, ни ти се сложуваш? Нормално, дако со оваа победа со Норвешка, ако победиме, ќе имаме многу големи шанси, над 50%, ја мислам, да се квалификуваме на Европско првенство, бидејќи имаме одлична екипа до 21 година. Двајцата сте млади, мултиталентирани, веќе сте во странство, Дејан Илиев во Арсенал, Боба Николов игра стандардно во Романското првенство, па еве збор 2 и за вашите настапи во клубовите, како сте прифатени? Да се игра за Арсенал, ќе кажем, не е лесно. Арсенал е еден голем гигант кој што посакува да играат многу играчи. Играме доста надпревар, играме Лига шампиони за млади до 21 година. Таму сум многу среќен и задоволен. Моите настапи и игри за Арсенал се многу подобрени. Значи, се оди на позитивно, па така да дај Боже, се надевам дека еден ден ќе застанам на голот на Арсенал. Боба Николов, веќе постигнува 2 голови во Романското првенство. Како се најдовте, ете, трансфер од млади години во Романија и какви се следните планови и цели? Вака, на 16 години оди во младинската школа на Витору Костанца, предвоена од газдата Георгија Хаджи, многу добар фудбалер кој играше во Реал Мадрид, во Барселона, во Галатасари. Многу сум горд на тоа што само јас сум странец од екипата, што ми дава многу голема дорба. 16 години се изборив и на 18 години дебитирав. Сега сум стадарен играч и сум најмлад играч и сум само јас странец. Тоа е многу, се осеќам така дека ми дава многу голема поддршка, бидејќи тој не сака странци, сака своите, сака романски фудбалери да промовира, но мене ми даде голема дорба и сум задоволен, предобро. Следните цели, веројатно, на голот на Арсенал, сениорска конкуренција и може би трансфер во уште поголем клуб. Топ лиги. Да освојаме титули и поголем клуб од Арсенал за моментално не размислам, размислам да останам таму, па целите се моментално да застанам на голот на Арсенал да освојаме титули. Благодарам и многу среќа во вторник. Благодарам на вас. Благодарам на вас.